Десетина ученици биле отстранети од полагањето на првиот екстерен испит од државната матура во саботата, зашто се обиделе да препишуваат од телефон, соопшти денеска министерката за образование и наука Весна Јаневска. Од информациите кои досега ги имам добиено, иако процесот не е целосно комплетиран, бројката на деца кои препишувале е значајно намалена. Во моментот имаме информации за десетина деца кои се отстранети од тестирањето, односно државната матура, кои се фатени да препишуваат од телефон. Во моментов се докомплетираат тие информации и за некој ден ќе бидат комплетни. Министерката со апел до учениците кои се обидуваат да го излажат системот и да препишуваат. Би сакала да упатам еден апел до учениците. Кога светот се бори за знаење и напредок во сите области, особено во технологијата, кај нас учениците сѐ уште се обидуваат да го излажат или преварат системот, што е во суштина нешто што првенствено им штети нив, а потоа и на сите други. Што се однесува за Штип, од 389 ученици кои го полагаа првиот од двата екстерни испити од државната матура, нема евидентирано препишувачи. Првиот од двата испити на ниво на држава го полагаа 15.000 ученици, а вториот е закажан за 11 јуни.